Денес во просториите на Општинското основно и средно музичко и балетско училиште Лазо Мице Фрале од Кавадарци официјално ја предаваме опремата од успешно реализираниот проект на Ротари клубот Кавадарци под мотото „За децата на Кавадарци“. Овој проект Ротари клубот Кавадарци го реализираше во завршна фаза уште во месец март минатата година, меѓутоа истиот официјално не бевме во можност да го промовираме заради состојбата со ковид пандемијата, ковид-19, односно неможноста на учениците да физички присуствуваат на настава во училиштето. Донацијата се состои од комплетно внатрешно опремување на кабинети за групна и индивидуална настава, во смисла на набавка на училишен инвентар, како што се клупи, столчиња, музички пултови, музичка табла, бироа и слично, како и музички инструменти, како што се електрично пијано или клавинова, труба, кларинет, тромблон, тамбура. Вкупната донација на Ротари клубот Кавадарци е околу 260.000 денари. Целта за реализација на ваков клуб на Ротари клубот Кавадарци е да даеме свој допринос кон подобрување на образовниот процес на локалната заедница, односно во конкретниот случај да ги подобриме техничките и просторните услови на учениците кои што се образуваат во ова училиште. Денес ми е посебен чест и посебно задоволство што сме дел од оваа донација кој членството на Ротари клуб Кавадарци ја даде оваа донација во нашето училиште, кое сакам во едно име посебно да заблагодарам на нивното членство и на претседателството, што ни овозможија толку средства за дозавршување на нашата прекрасна концертна сала која имавме, која беше во завршна фаза и, како што кажа претседателот, значи, нивните средства ги дополнија нашите завршни делови кои нас ни дадоа уште поедукативен дел во делот на одржување на настава и отварање на нови одсеци, а уствари и завршен дел на комплетно реализиран проект, од кој и ни овозможи, кој што јавно сега денес ќе го кажам, и од Министерството веќе е добиена согласноста за средно училиште, така и јавно ќе кажам да во едно од идната година ние можеме да упишуваме ученици за средна школа, се од добиените средства како завршна реализација на Ротари клуб. Не смеам да ги заборавам и локалната самоуправа, и градоначалникот и Советот на општина Кавадарци, кои и они доста помогнаа во овој дел, и нивните вработени, исто и моите вработени во овој дел за ова се да се реализира. Значи, посебно ми е драго што они одвоија средства Ротари клуб и па уште да сакам да дадам благодарност на нивна и сакам да им посакам и понатамошно продолжување за јавните институции на кои што му треба да помагаат, а ние во нашиот дел, музичкиот дел, ние можеме да помогнеме исто во културниот дел и во наши збиднувања на наши ученици кои ќе бидат опфанати во нивните понатамошни реализации за нивни свечености, а нашите дечиња кои добија инструменти, ќе ги презентираат тие инструменти не само во нашето училиште, туку и на локално ниво, исто така и на натпревари и пошироко. Така да нашата школа, заокружно со ова реализиран проект што го дадоа и локалната, и Ротари клуб, и Министерството за образование, и УСАИД, и не смеам да ги заборавам и партнерите кои ни беа донатори за ово училиште. Нашето училиште е во една завидна состојба која е веќе во Македонија меѓу подобрите и пошироко. Уште еднаш голема благодарност за Ротари клуб и нивното членство за нивната донација која ја донира во нашето училиште. Сакам да искористам оваа можност јавно да им се заблагодарам на Ротари клубот, кој што постојано се во тек со побарувачката и потребите во образовните институции. Имаме голема соработка како општина и од име на градоначалникот, Совет на општина и од нашиот сектор за образование и спорт, кои што се одговорни за следење и детектирање на проблемите и потребите од страна на училиштата, се за цел за подобрување на условите во образовните институции. И мене ми е мило сега што се наоѓаме во овие простори, кои што сигурно вие знаете и имате ретроактивно назад да погледнеме од што се направи. Јавно им се заблагодарувам на Ротари клубот кој што донира и опремија простори кои што ќе бидат во иднина и повеќе искористени, бидејќи знаеме дека вториот спрат од оваа зграда беа празни простории, а сега се наменски искористени, сѐ со цел да им се подобрат условите на учениците, да се прошири овој дел кој што сега го имаме со и други профили, бидејќи знаеме дека Кавадарци е расадник на музички таленти и тие беспоштедно и со големо разбирање вложуваат во опремување на тие простории. Се надевам дека оваа соработка меѓу локалната самоуправа Кавадарци и Ротари клубот ќе продолжи во иднина, бидејќи се инвестира во иднината, а иднината се нашите деца.